Клубот на млади волонтери при Општинската организација на Црвен крст Струмица организира традиционални едукативни кампови. Оваа година наша тема е борба против трговија со луѓе, каде што имаме опфатено лица од 14 до 17 годишна возраст. Наши гости оваа година се од повеќе општински организации, каде што покажаа голем интерес за самата тема. Главна цел на нашето предавање е да превенција на младото население, да знаат што претставува борба против трговија со луѓе, дека и тие може да бидат потенцијални жртви, како и начинот како може да се стане жртва на трговија со луѓе. Како што и Јана кажа, веќе традиционално ние како клуб на млади при Општинска организација на Црвен крст Струмица организираме едукативни кампови, затоа што тоа е она што ние младите го сакаме, ние тинејџерите сакаме да превенираме, сакаме да видиме, сакаме да се едуцираме. Црвен крст за мене, а и за сите ние кои што сме овдека и волонтираме, е организација која секогаш е прва да помогне и да не едуцира во она што најмногу е потребно. А како што знаеме, во денешно време, секоја една едукација плюс која ќе ја стекнеме ни нуди многу повеќе познавање во одредена сфера. Така да овој камп не е еден, туку е еден од малку повеќето кампови кои што ги организира Црвен крст на Република Македонија.